Скандалозна е пренамената на парите со кои требаше да се изгради карго аеродромот во Штип, сметаат од ВМРО, истакнувајќи дека ова негативно ќе се одрази на развојот не само на општината, туку и на целиот регион. Општински комитет на ВМРО Штип јавно ги прашува градоначалникот и советничките групи на СДСМ и ДПМНЕ во Советот на општина Штип: зошто ја премолчеа скандалозната владина одлука да се пренаменат 35 милиони евра наменети за изградба на карго аеродромот во Штип и пренамена на тие средства за општини во северозападна Македонија како Рачиново, Желино, Теарце, Тетово, Боговиње, Дебар, Сарај и други? Срамна и дискриминирачка спрема македонците од источниот дел е одлуката не само на владата, но исто толку е срамен и молкот на градоначалникот и советничките групи на СДСМ и ДПМНЕ во Советот на општина Штип. Средствата од неизградениот карго аеродром се распределени рамномерно, а голем дел од нив завршија во источниот дел на државата и особено во Штип, возвратија од општината. Средствата со кои требаше да се изгради карго аеродромот во Штип се пренаменети за вкупно 75 општини за изградба на вкупно 98 инфраструктурни проекти на територија на целата држава. Со владината одлука, дел од тие средства, или поточно над 78 милиони денари, се доделени на општина Штип за проектот под назив Инвестиционо-техничка документација за проект изградба на линија 2 со резервоар Мерите, општина Штип, согласно поднесеното барање и проектната документација. Стои во реакцијата на општина Штип.